Спинување, современ синоним за манипулација и пропаганда. Денес речиси е невозможно да се врши пропаганда на потполно невистините информации, бидејќи сега тие можат многу полесно да се проверат. Многу често тие спинови не содржат јасна лага, туку содржат манипулација со граѓаните во начинот на она што се кажува или во начинот на тоа како се избегнува да се кажат клучни работи во врска со одредена тема или да се препокрие просторот, јавниот простор или во даден случај една изјава со нерелевантни работи или со работи кои што се отполза на тој што го кажува даденото тврдење, за да нема простор за да се добие објективната слика. Најчесто, тој што е изманипулиран не е ни свесен кој го убедил дека некои работи се подобри од тоа што на вистина се, или обратно. Ако е доктор за спинување, тој така ќе ви го спакува што може многу лесно да го проголтате како лижавче, како бомбонче, како да го џвакате како мастика и да не успеете да сватите дека всушност ви подметнал спинувани информации или доцна да го разберете тоа. Понекогаш спинот е лов за сензации и повеќе кликови. Насловите продаваат, ја продаваат веста на некој начин, меѓутоа тоа не значи дека треба тие да бидат невистините. Секако дека сите сакаме да бидат малку по нели сочни, еве да кажам, нели, меѓутоа тоа не значи дека е дозволиво да има невистините или спинувани наслови. Во политиката еден изманипулиран граѓанин благодарејќи на спинуваните вести подсетува на хипнотизирано суштество, а спин мајсторите на магионичари и илузионисти. Ако треба да се дефокусира јавноста од некој актуелен проблем, па се спинува со нов проблем кој што треба во моментот да го фрли во заборав она што се случило. Не дозволувај, пренесувајќи неточни информации, да станеш гласник на оние кои намерно ја искривуваат вистината и на тој начин остваруваат корист за себе и за други, но не и за тебе.